топ тема со месеци во нашата држава е така наречениот чист или кредибилен избирачки список. Инаку не кажав дека прашањето врзано со една тема го упатувам до премиерот господинот Емил Димитриев. Значи, топ тема е чист или кредибилен избирачки список. Овој процес на прочистување го следи комплетна рашомонијада или какофонија на мислења од 4 партии. Се лицитира со бројки, се вкрстуваат неажурирани, неконзистентни бази, почнувајќи од матичната база на податоци до другите граѓански бази на податоци, каде што неколку пати сум кажувала матичната евиденција ќе ви исфрли 3 пати ако барате извод со 3 различни презимења или различни адреси на живење. Па се детектирани некои 18.000 луѓе, барем така сме уверувани, кои не аплицирале за лични карти, но ги имаат, па 30.000 луѓе кои што ги нема во друга база, освен во она на МВР, имаат лични карти. Вчера на дебатна емисија чувме за 172.000 граѓани кои што не се знае каде живеат, за 42.000 за кои што најпрво се бара бришење, потоа се заменува терминот бришење со незапишување. Значи, тотално бунило. Граѓаните се збунети за што станува збор. Отприлике јасно ми е за што станува збор, кога избирачкиот список е даден во рацете на политички партии, а не на ДИК практично, кој што треба професионално да ја заврши работата, инаку зошто избиравме овде во ова собрание тројца од редовите на експертите. Дури партиите ги смислуваат методологиите за чистење, пазете. Па се бараше теренски и се направи некаква теренска проверка, па се бараше и активна регистрација, во меѓувреме оние кои што го спореа избирачкиот список се откажа од двете работи, но се уште го спорат избирачкиот список. Како и да е, ние се уште немаме кредибилен избирачки список. Во сето ова бунило, никој не зборува за нужната операција наречена попис. Моите прашања ќе бидат врзани со пописот. Јасно ми е сосема дека пописот и чистењето на избирачкиот список се две различни операции. И законски, и методолошки. Но речи си сите експерти се сложни, кои што имаат познавање од оваа проблематика, дека воколку теренски, традиционално би се изведувал пописот, ќе помогне истовремено да дојдеме до пречистен избирачки список. Оваа држава бега од попис како ѓавол од темја. 2011 година го прекина пописот. Ветениот електронски попис од предходниот премиер воопшто и да не го спомнувам, бидејќи веројатно технички невозможен се уште иако имаме биометриски лични карти и биометриски документи. Ако пред 24 април се брзаше да се излезе на избори и се велеше дека нема време за попис, сега немаме датум за избори и не гледам причина за вечно одложување на овој процес. Ке го подсетам премиерот дека операцијата наречена попис не е политика, не смее да биде дел од никакви пазарења. Тоа е одлика на една државност. Не претворивте во територија со номадски племиња, само номадските племиња кои што шетаат со коњи натоварени и со камили, со шаторите врз камилите, и прерипнуваат од територија на територија, не можат да бидат преброени. Како Македонија се сведе на територија со номадски племиња, објаснете ми. Зошто не знаеме колку сме, кои сме и со што располагаме? Ова е одговорна операција, ова е сервис, должност на државата да го испорача кон граѓаните.
Преку него се исцртува не само демографската карта, туку и социјалната, економската карта. Врз основа на попис нормална држава планира. Се што е потребно планира. Значи, повторувам, станавме територија и номади. Господине премиер, неколку прашања, корпус на прашања врзани со пописот. Прво, зошто граѓаните на Република Македонија не смеат да знаат за чивито интереси, не смеат да знаат колку се, кои се и со што располагаат? Второто прашање, сакам јавно овде да им одговорите на граѓаните. Зошто беше прекинат пописот во 2011 година и да ја тргнете еднаш за секогаш мистеријата од таа постапка, маглата која што се вее? И како трето, зошто веднаш и не врзано со никаков изборен процес не започнете со итни подготовки за попис, па да станеме сериозна држава? Ке ве подсетам дека ние мора да се трансформираме во цивилно општество, во граѓанско општество, со институции кои даваат сервис кон граѓаните, а не институции кои се прикачени на инфузија за потребите на партиите. Значи, во тој смисол ве прашувам и ве повикувам како влада веднаш, итно и неодложно да пристапите кон изведување на попис. Ви благодарам. Почитувам премиеру, не сум задоволна од одговорот. Прво се задржавте цело време на избирачкиот список, тој не беше дел од прашањата. Само беше ставен као претекст за да поставам 3 конкретни прашања за пописот. Прво, зошто немаме ние единствени право да знаеме кои сме и колку сме? Второто прашање, зошто беше прекинат 2011 година? И дали имате третото прашање, намера да започнете со подготовки за попис? За избирачкиот список зборував само во контекст на тоа дека воколку се направи традиционален теренски, како што ние правиме попис и секогаш сме правеле, тогаш тој ќе помогне за истовремено чистење на избирачкиот список. Инаку се ова што го велите, партии, консензус, па тоа е најголемата трагедија. Избирачкиот список е играчка во рацете на партии, не на ДИК кој што треба да биде професионално тело. Консензус чекате за попис. Па добро, попис е во секоја држава нужна операција. Ај сега консензус за да изгрее сонцето. Дали ќе треба консензус за избирање на членови на куќен совет од 4 партии? Мислам, зборуваме за одлика на една држава. Држава е попис. Попис е држава. Дали сте спремни да го правите или не сте спремни да го правите? Вашиот одговор коинцидира со една студија што синака ја читав, финансирана од УСАИД и Сорос, Отворено општество, каде што велат јасно во заклучоците дека само кога ќе дојде опозицијата сегашна на власт е способна да направи кредибилен попис. Значи, вие се сложувате со тоа, бидејќи признавате дека чекате консензус, дека не сте способни да направите во оваа држава попис. Како можете тие две работи да ги врзувате? Избирачкиот список, велам, е колатерално добро на попис, а попис е нужност. Попис е обврска кон граѓаните. Дали вие како влада која што 10 години владее со Република Македонија можете или не можете да извршите попис? И не ми одговоривте зошто 2011 не направивте, односно го прекинавте пописот. Не ми зборувајте за методологии, методологиите на пописот се јасни, ние тогаш почнавме да работиме со методологии кои што сме ги усвоиле од европската легислатива. Значи, тие методологии постојат. Не постои волја да се направи попис. Сакам да се разоткриете пред граѓаните, да им објасните зошто упорно бегате од попис. Прости прашања, наједноставни. Не добив на нити едно од нив конкретен одговор. Ви благодарам.